За прв пат се мери квалитетот на амбиенталниот воздух во Пехчево, Берово, Делчево и Виница. Во Пехчево мерниот апарат беше поставен пред општината, а тој треба да покаже каков воздух дишат пехчевци. Мерењата се вршат со Airpointer, тоа е еден мобилен уред кој што ги задоволува сите критериуми, има соодветна акредитација за да ги измери оние параметри кои што ни се предвидени во рамки на проектот, а тоа се PM10 честичките, сулфурен диоксид, јаглероден моноксид, азотен оксид, озон, при што се земаат во обзир температурата на воздухот, влажноста, правецот и јачината на ветерот. Во овие четири општини досега се правени само поединечни мерења за потребите на одредени фирми. За четирите општини во регионот има единечни мерења до сега на фирмите, меѓутоа мерењата на квалитет на амбиенталниот воздух се прават за прв пат и согласно динамиката на проектот предвидено е да се направат овие мерења во сите, во текот на 10 месеци од годината, значи во различни периоди да видиме како се движи квалитетот на воздухот во зависност од тоа дали се работи за грејна сезона, дали се работи за летниот период и аналогно на тоа да може да се направат соодветни споредби и соодветни препораки. Резултатите од 10-месечните мерења ќе ги анализираат експерти, пошто ќе се донесат препораки кои ќе се содржат во заедничката ниско јаглеродна политика во пограничниот регион. Оваа активност е дел од големиот проект Заедничка интегрирана политика за ниско јаглеродна економија во прекограничниот регион, поддржан од ИПА програмата за прекогранична соработка, а имплементиран од невладината Амброзија од Пехчево и Центарот за обновливи извори на енергија од Благоевград, Бугарија.